Трета година поред во организација на Центарот за развој на Пелагонискиот Плански регион се одржуваат регионални денови на културата, нешто што се реализира во рамки на мрежата за развој на културата преку чинителите на регионот, односно 9 општини и нивните центри за култура. Во овие културни регионални денови ќе се покријат сите 9 општини со по некој културен настан и целта е да се доближи културата до сите граѓани, односно непосредно во контакт со граѓаните. Значи, дел од програмата во овие регионални денови е поддржана во рамки на децентрализираната соработка со регионот Долна Нормандија и Република Македонија. Овој проект Културата во функција на територијалниот развој и социјална кохезија вклучени се од Локомотива како партнери. Како дел од овој проект имаме еден проект кој што се вика Музеј на женски приказни или реисчитување на историјата на и улогата на жената во првата половина на 20-тиот век. Така да ова година е посветено на истражување, с фокусот е ставен на три града од Пелагонскиот регион, тоа се Битола, Прилеп и Крушево, и сакаме да видиме и да исчитаме една нова нарација со која што ќе ги извадиме значајните моменти на жени поединци, женски здруженија кои што придонеле во значаен социјален развој, значи преку нивната еманципација во средината во која што живеат, меѓутоа и значаен политички, културолошки развој на општеството во овој контекст. Синоќа во Центарот за култура се прикажа филм кој требаше да ја покаже феминистичката теорија денес. Вечерва во соработка со Локомотива го одбравме филмот Орландо на Сали Потер, кој е базиран на новелата на Вирджинија Вулф за андрогинот Орландо. И андрогинот Орландо му пркоси на културно-родовите очекувања за љубовта, за како тоа се прифаќа и како тоа се гледа љубовта во обществен контекст, кои се очекувањата на љубов, како треба да изгледа. И сето тоа е направено многу интелигентно и амбициозно. Заради тоа го одбравме овој филм. Сушност, идејата на оваа средба е да се отвори една дискусија за тоа кои се актуелни прашања во однос на еманципацијата на жената денес и тука, и пошироко, не само во дадено уметничко дело, туку во даден контекстуален однос и културолошки пристап во однос на тоа, да кажеме, кои се самите ситуациони пораки кои што се отварат во рамки на еден поширок неолибералистички концепт на живење и на активистичко создавање. Вечер во 19 часот проекција на филм за анализа и дискусија со Анастасова и Контракадар ќе има и во Прилеп во Центарот за култура.